Во четврток, 19 јануари, се чествува големиот христијански празник Богојавлење Водици. Сите заинтересирани крстени православни и полнолетни граѓани од машки пол на возраст од 18 до 33 години, по потекло од Струмица, кои сакаат да земат учество во чинот на полагањето на крстот во водите на градски базен Аквариус, најдоцна до 18 јануари, среда, да се пријават во просториите на црквата Свети Кирил и Методи или пак преку телефон. Чесниот крст ќе се фрле во водите на приватно базен Аквариус во 12 часот на 19, заправо во четвртокот. Така да, како и секоја година, така и ова, ги молиме заинтересираните да се пријават било по телефон со име и презиме и лична карта, било лично на црквата Свети Кирил и Методи, за да им се земе, нели, податоци, и исклучиво тоа да бидат граѓани од Струмица, ниту од Бугарија, ниту од Србија, ниту од Стабилја, ниту од Баница, ниту од Попчево, ниту, значи, исклучиво за децата од Струмица. Со чинот на осветувањето на богојавленската вода и полагањето на крстот во водите се симболизира ослободувањето од гревот што Христос му го донесе на родот човечки. Во тој миг се случува осветување на сите води и секој што ќе се допре или пие од таа осветена и благодатена вода, го чествува Божјиот благослов, се исполнува со голема сила и му се дава духовно и телесно здравје, но само доколку со вистински страв Божји и побожност пристапува кон оваа голема тајна. Затоа е многу важно учесниците во чинот на полагањето на крстот во водата претходно да учествуваат и на божествената литургија со примање на светата причест, велат свештените лица. Нека бидат припремени да не конзумират алкохол, како што и, нели, најавуваат и лекарите, да бидат спремни и духовно и физички, бидејќи таа манифестација навидум изгледа многу едноставна и сирџиска, ама фрлањето по крстот е сериозна работа и треба набожни луѓе да се на таа работа нафатат и да се фрлат во базентот. Ненабожни деца, што не си веруваат во Бога, ладно да не се фрлат, не е вред. Исклучиво може да се фрлат во базентот само луѓе од машки пол, исклучиво, значи. И оваа година за среќниот пронаоѓач на Светиот крст во осветените води во базенот следуваат награди. А оваа традиција во Струмица се негува на 25 години.